Добри дојде за Роберт Аладжузовски, автор, менеджер на култура, прв човек на Советот за култура во СДСМ. Вашата реакција е повод за ова интервју околу конкурсот за доделување на еднократни финансиски средства од страна на Министерството за култура. Реагиравте на Facebook, да. Прилично жолчно. Да. Ќе може ли да објасните зошто е проблематично Министерството за култура дека обезбедува некакви финансиски средства за уметниците? Да. Па, јас реагирам на многу работи околу Министерството за култура. Тоа е главно критика кон нивната работа и сметам дека мисијата на еден професионалец во културата е да го критикува своето министерство без разлика дали добива некакви бенефиции од нив. Еве, видовме вчера дека и Латас го критикуваше законот за медиуми, значи во тоа нема ништо спорно, меѓутоа то исто министерство мене ми прати инспекција да проверат како ги трошам парите, а беа предизвикани од моите критички мислења во континуитет за нивната работа. Не може да ве илустрираат, па да. Ве контролира, односно финансиски да, ви праќа. Среќа, но добро, тоа е легитимно. Да, легитимно, но да кажам дека за среќа јас сега имам црно на бело од министерството дека парите се наменски потрошени, што ми дава уште поголем легитимитет да ги критикувам во таа смисла. Значи, последната од серијата на, ајде да не ги наречам небулозина, но не до доволно сработени концепти, е овој, всушност ова се грантови за мобилност, грантови за патување. И во актуелната структура на грантови, ако вие речете дека ќе одите надвор во меѓународна соработка, Министерството ќе ви обезбеди пари, меѓутоа за целиот тој проект поединечно конкурирате. Сега смислија нешто што е дополнително со Министерството за наука и овие се повторно патувачки грантови, значи само грантови за патување, кои што ќе ги делат на наставните кадри. Мислам, да се направи таква груба поделба на оние што работат во културата на наставен кадар во нели по уметничките школи и универзитети и сите останати само затоа што Министерство за образование е внатре, тоа е глупост. Значи, се прави грант линија без разлика кој е донаторот. И тоа е тренд во Европа. Значи, еве, мрежата Традуки, таа поддржува превод, промоции од областта на литературата, меѓутоа внатре е измешан состав на донатори. Од приватни фондации до Министерства за култура, до владини агенции, до самиот принц на Лихтенштајн, војводата е член. Значи, сега вие не мора до таа мера стриктно да ги правите формите. И сега ние имаме едно половично решение. Да речеме дека 500 луѓе кои што професори по музичко и по уметност или по книжевност добиваат право на такви грантови за мобилност, а сите други не добиваат. Добре. Од друга страна, значи, се прашуваме за што се тие грантови. Ако професор по ликовно воспитување го поканат на ликовна колонија во Србија, тоа нема врска со неговата наставна работа. Зошто тога што и би се квалификувал за грантови? Добро, се работи за 500 евра од понастава, да, што гледам. Да, и тоа башка, значи... Добро, но господин Лодјозовски, може би ќе се заблагодарат уметниците, онака како што за бива. Жал, да, значи, за жал, јас бев малициозен и мене ми се чини дека тоа е една од тие мерки на подкупување на целни групи. Значи, наставниот кадар е врзан, како што знаеме во оние афери со плюс 15, плюс 30, како дел од јавната администрација, и според мене ова е еден тип награда, односно еден вид на, во наводници е подкупување на тој кадар кој што ќе треба да ги обезбеди гласовите, односно кој што ќе биде задоволен од Министерството и ќе шири дека оваа власт е супер, затоа што некому му дала 500 евра, мислам. Добро. Цената е таа. Вие сте критичари на Охридско лето прилично. Што е она што ви пречи, што спорите? Да. Па, за жалот, кога дојде оваа власт, тие со цел да придобијат публика, значи развојот на публиката е легитимна
развојна стратегија за една манифестација, меѓутоа таа не сме да се прави во компромис со квалитетот на уметничката содржина. Многу стручни лица од областта на класичната музика, рецензенти, пишуваа сериозни текстови дека значи, Охридско лето од една врвна манифестација од областта на класичната музика со 50 годишен легитимитет и историја, сега се тривиализира, станува еден панагюр со овие звездите кои што прво чинеа многу, а кои што се на границата помеѓу културата и субкултурата. И сега вие, за да ги донесете овие бонд или, не знам, овие карерас или било што, ова врвна манифестација со фантастично реноме во Фелата ја растурате за да донесете 3000 луѓе на античкиот театар. Значи, сосема спротивни по сите концепти на менаджирање со институции за културата. Сите, значи, тоа теориски е инка. Во почетните години манифестацијата е широка, потоа станува инка, значи се специализира. И така на Охридско лето има 10 музичари од класичната музика. Тие мора да бидат врвни и треба да бидат со еден со еден принцип на одличност. Да. А вака ние дозволуваме, како што реков, тотална комерцијализација на фестивалот. Најдете друг начин да ги однесете бонд или карерас во Охрид или во Скопје. Не го рушете овој фестивал за да направите таков ефект. Направите нов фестивал. Не мора да е и фестивал. Нека си организира некоја агенција концерт на карерас. Не мора тоа воопшто да биде поврзано со реномето на Охридско лето и да го расипува. И да се комерцијализира. Околу топол баран или топлотен бран, тоа е проект на Министерството за култура. Так. Има ли шанси тоа да критиките да ги заобиколите и тука? Па не, јас исто така постојано, секоја година, како што еве во август ни се случува тој топлотен бран, јас го искажувам своето негодување. Значи, повторно, не заради намерата, благородно е луѓето во Македонија, надвор од Скопје, да видат култура. Меѓутоа, тоа треба повторно да биде од една линија за децентрализација. Ова е повторно една манифестација која што доаѓа од врвот на Министерството. Министерството огласува значи конкурс. На тој конкурс се јавуваат главно националните институции. На својвиден начин нив им е обврска дека една или две представи во лето или концерт мора да одржат надвор од Македонија. Кога тоа би било, значи кога линијата за децентрализација, тоа е во суштина тоа, за децентрализација на културата, би била постојан дел, значи еден од приоритетите на конкурсот за Министерството, сите би се пријавувале. Тоа не мора повторно да биде манифестација, значи не мора повторно да се брендира, туку можат, значи концертите и представите ќе се случуваат меѓу тие луѓе надвор од сета ова иницијатива на Министерството, која што повторно е ограничена на неколку и не го дава ефектот на отвореност кон сите актери, па тие самите да создаваат и да мислат на кој тип проекти ќе конкурираат кај Министерството. Да, да. И ве молам ваш коментар за лустрацијата. Денес ке излезе Хелцишки комитет со извештај, накратко го квалификува како лов на вештерки, одмазда на политички противници, односно луѓе кои се спротиставуваат сушност на актуелната власт. Да. Па, за жал, ми се чини дека лустрацијата, како и проектот Скопје 2014, е уште, како да кажам, уште една сопка за среќа, за чија сум малициозен, меѓутоа, поради лустрацијата, ова власт, поред мене, ќе изгуби уште 5-10% од гласачкото тело, затоа што тие, значи, лустрираат луѓе кои што врска немаат со почетната амбиција на законот. Значи, едно е да ние сега ги покренеме дебатите во нашето општество, дали и кој кодошел и каков тип на систем имало, па да ги наведеме сите мртви, починати или не знам, луѓе кои што соработувале со тие тајни служби, значи тоа е еден тип
на обштествена хигиена во наводници, а нивната намера законска беше да ги лустрираат луѓето што евентуално би обавувале јавни функции или во моментот. Или во моментот, или во меѓу, една ако би... во да. Период од 8 години, или ако во период од 16 години, 12 биле на власт ВМРО ДПМН, тоа значи дека 95% и ја имале 95% од власта, тоа значи дека 95% од луѓето што ги лустрираат би требало да бидат нивните функционери, нивните луѓе. Тоа не се случува, тие лустрираат се и секого, само не овие актуелните. Најпроблематично е што ги лустрираат врз база на многу проблематични докази. Јас гледам дека оние кои што ја подржуваат оваа лустрација, им пристапуваат на тие лустрациски документи како на труизам, како на утврдена вистина, што не е така. Значи, тие поаѓаат, аха, Славко Јаневски или Божин Павловски ко дошеле, е сега ние да се обидеме да најдеме олеснителни околности врз база на нивната шпионска работа. Меѓутоа, не е докажано дека, значи, таа документација која што ја нудат воопшто не докажува дека тие луѓе систематски, свесно кодошеле, дека земале пари за тоа и така натаму. Или добивале функции. Да. Така што тоа е многу проблематично. Меѓутоа, повторно, ја мислам дека тоа ќе им се врати како бумеранг, еден од лошо водените процеси, но тоа, за жал, докажува колку ненормална е оваа власт, која што има потреба на тој начин. Значи, еве меѓу уметниците, академик Катица Кјулавкова, на базата на националниот сентимент, соработуваше со нив. Сега направија непријател на системот преку лустрацијата за која што таа принципијално реагира. На тој начин губат многу од поддршката. Да. И вие, како човек од културата, имате ли објаснување зошто е Паско Кузман во притвор, да, домашен притвор? Па, ние како Совет за култура се мислевме дали да реагираме или не, меѓутоа, знаете како, мислам, Паско Кузман направи толкава штета во македонската археологија, значи, повторно, како што зборував из Охридско лето, Паско Кузман направи зафрканција од која што цел свет ни се смее од македонската археологија, што е многу сериозна прво наука, а потоа и сериозна дејност. Значи, вие кои ќе одите во светилиштето во Петра, таму се артефактите. Кои ќе одите на наковалното живеалиште во заливот на Коските, тоа е, значи, една зафрканција од секаков тип. И сега еден таков човек го ставија во притвор. Кои се причините? Веројатно е повторно таква некоја пресметка меѓу нив. Меѓутоа, да го лустрира, односно да го ставиле во притвор за 15.000 евра, кога тој има потрошено милиони за разни проблематични проекти, меѓу другото и за заливот за Коските. Знаете дека таа населба од 8 бараки преку ног прерасна на 24, потрошија 5 милиони евра плюс воопшто без никаква функционалност, немаше ништо да му наштети на тој локалитет ако беше во еден помал обем, и сега Паско Кузман е во притвор. Ми се чини дека се работи за еден синдром што го манифестираат авторитарните власти. На крај кругот на пријатели се стеснува и тие почнуваат меѓу себе да си ги кинат главите. Добро, јас благодарам што бевте гостин во студија.